Најниска стапка на невработиноста од 24% објави Државниот завод за статистика. Намалувањето на невработиноста е една од главните фокуси во работата на владеачката ВМРО-ДПМНЕ, кој преку превземените мерки за вработување и создавањето на добра бизнис клима се отворија повеќе нови работни места, изјави денеска председателот на партијата Никола Груевски. Нови 160.000 работни места се отворени од 2006 година. Пред 10 години процентот на невработеност изнесуваше 38%, а сега е намален на 24%. Во 2006 биле регистрирани 560.000 вработени луѓе, а сега бројот изнесува 720.000. Најновите информации покажуваат дека во последниот квартал од годината невработеноста е намалена за 0,5%, што споредено со истиот квартал од минатата година е намалување за 2,8%, односно 21.000 ново отворени работни места. Заклучно со овие резултати, со ова објава на намалување на невработеноста за 0,5 за само еден квартал, сега веќе невработеноста е 24%, беше некаде околу 38% кога ВМРО-ДПМНЕ не ја презема владата во 2006 година. И бројот на ново отворени работни места е 160.000. Значи, ќе подсетам дека пред неколку месеци ние имавме отчет пред граѓаните, кои што и церемонијално го одржавме во салата Јане Сандански. Во тој момент беше нешто над 150.000 ново отворени работни места. Сега веќе е над 160.000 ново отворени работни места, или вкупно во државата има вработено, регистрирани вработени над 720.000. За разлика од 2006-та, кога влеговме во владата, кога беа околу 560.000. Груевски оцени дека е постигнат одличен резултат, со оглед на тоа што овој пат е остварен во време на светска економска криза, европска должничка криза и внатрешно политичка криза, која одземаа неколку години и дополнително го оптоварија нашето стопанство. Ако направите било каква анкета или истражување на јавното мислење, несомнено е дека најголемиот проблем на граѓаните ќе се види дека е невработеноста. Така беше и во минатото, така и сега. Што значи, излегуваме во пресед на оно што им е најголем проблем на граѓаните на Република Македонија, независно на нивната етничка, религијска или било каква припадност. Всушност, на крајот на денот, за граѓаните најважното нешто е што исполнуваат политичарите. Улогата на политичарите е да ги решава главните проблеми на граѓаните. Ако главниот проблем на граѓаните е невработеноста, и ако за овој период од владењето на ВМРО сме отвориле нови 160.000 работни места, односно 160.000 граѓани повеќе од тоа што биле се вработени, тоа значи дека ние сме погодиле целта и сме го вложиле нашиот труд и нашиот фокус на внимание на вистинското место. Иако невработеноста во минатите 10 години е намалена за 14%, предизвикот за нејзино дополнително намалување се уште постои, нагласи Груевски. Тој напомена дека треба да бидеме задоволни, но ни предстои уште работа.